особено голема помош и поддршка имав од РХСП програмата, бидејќи од таму добивав и стипендија за мојата специализација, бидејќи сите ние знаеме колку е тешко и колку е скапо да се специализира приватно. И текако сум горд, бидејќи јас успеав да ги кршам стереотипите и предрасудите за тоа дека не може ром доктор да биде. И успевам, се надевам во тоа, бидејќи докажав не дека ром може да биде доктор, туку може да биде многу успешен доктор и еден од недобрите. А пациентите, особено од ромската популација, и текако се задоволни од мене, бидејќи има таква слобода да во секое време, па дури и да не сум на работно место, да се јават, да побараат помош, да им видам некој си резултат или да им дадам некаков си совет, и тоа безрезерно, со голема волја го правам. Многу е благородно да после завршување на вашиот факултет и вашите студии се вратите во нашето родно место и таму да помагате, таму да ги да својот капацитет да го вложите. Моите долгорочни професионални цели се да се запишам на докторските студии по јавно здравје во Република Македонија. Не сум сигурен дали ќе останам во Република Македонија или ќе заминам во странство. Тоа ќе зависи од можностите и приликите кои ќе ми бидат понудени во иднина. Ако спориме Република Македонија и другите странски развиени земји, има многобројни разлики. И токму поради тоа постои можност да заминам во странство поради подобрите можности за специализација, до усовршување, вработување, по високите плати и подобро организираниот здравствен систем. Ромите медицинари имаат сериозна одговорност да се погрижат за ромската заедница, за ромското здравство и за напредување на ромите во здравствениот систем. Еднаш кога татко ми се разболев, се осеќав немоќен да му помогнам, па си ветив самиот на себе и на татко ми дека кога ќе станам медицинар, ќе можам да му помогнам. Јас самата сакав да студирам, затоа што ме интересира медицината, ме интересираат предметите, сакам да станам доктор, сакам да помагам на луѓе. Се запишам на мастер студије, се надевам дека тоа ќе биде во странство. Па се надевам дека ќе дипломирам и после дипломирањето би сакала да почнам специализација. Има некои доктори роми, но некои нив го продолжиле студирањето, како например во студии по мастер и специализација. Моја цел е да станам доктор, па ако веќе станам, тогаш не е битно јас кај ќе работам, битно да бидам, да помагам на луѓе, не е важно во која општина ќе работам, туку важно е да работам професијата што ја сакам. Во иднина верувам дека ќе почнат да работат за ромската заедница. Програмата за медицински стипендии за роми функционира од 2010 година со 4 компоненти. Компонентата за стипендирање, компонентата за менторство, застапување и медиуми. Сите овие 4 компоненти од 2010 тежнеат кон постигнување на целта, односно креирање на лидери кои што понатаму ќе учествуваат во креирањето на политики од областта на здравјето. Од 2010 до сега, до овој момент, низ програмата поминаа 104 корисници, односно добитници на РХСП стипендијата. Според досегашната анализа, во овој момент имаме 69 дипломирани стипендисти, односно кои што успешно завршиле еден степен на образование. Тука влегуваат, ги вклучуваме и средношколците и студентите медицинари. Нашата крајна цел е да програмата ја превземе некој од министерствата, односно државата да обезбеди можност да ги стипендира студентите и средношколците, нели, кои што студираат медицина. Според истражувањето на граѓанските организации, меѓутоа и официјалните податоци, државните институции покажуваат дека
Здравјето на ромите, за жал, е во поголема состојба во однос на здравствената состојба и здравјето на останатите етнички групи во Република Македонија. Зошто е важно да има вработени здравствени работници роми во здравствените установи? Пред се, прво и основно, пристапот на самите пациенти роми кои што доаѓаат во здравствените установи ќе биде поинако, на поинаков начин, бидејќи здравствениот персонал кој што доаѓаат самата заедница има поголемо разбирање за проблемите со кои се соочува заедницата, не само доволство на здравјето. За жал, до сега, овие политики кои што државата ги усвојува за напредување на здравје на ромите не се имплементирани. Така да, иако имаме веќе ново усвоен акционен план за здравје на ромите, останува прашањето во колкава мера истиот ќе биде имплементиран. Овие политики се многу важни, веќе ромите како посебно маргинализирана заедница во Република Македонија, потребно е да државата креира посебни политики за да ги адресира нивните проблеми и да го напреди нивното здравје. Меѓутоа не е доволно само да се усвоат овие политики, туку потребно е доследно да се имплементира. Оваа програма е финансирана од страна на странски донатори кои што очекуваме дека наскоро ќе завршат. Затоа ни се потребни заеднички напори, повторно ќе кажам, од институциите на државата, од Министерството за образование, од Министерството за здравство и од Министерството за труд и социјална политика, се со цел заеднички да ги увидиме бенефитите кои што ке ги има државата од имплементација на ваквата програма заедно со сите свои компоненти, и стипендирање, и менторство, и застапување, и медиумска промоција, за да може да најдеме заеднички буџетски средства и донаторски средства и да обезбедиме оваа програма да продолжи понатаму и да гради идни професионалци во својата област, кои што ќе бидат од самата ромска заедница и кои што понатаму ќе придонесуваат за унапредување на ромското здравје.